вечер, драги гледачи, моторџи и моторџики. Добродојавте во втората епизода на Мотокаст, емисија за моторџии. Како што веќе ви кажав и во првата епизода, ќе повториме и сега, Мотокаст е емисија која што ќе зборува за интересни случувања, вести од регионот, но она што е важно, од вести интересни за мотосветот. Со Мотокаст имаме намера да ја промовираме мотокултурата, да го промовираме мотосветот и секако да придонесеме кон создавање на модерен и безбеден мотосвет. Она што го размислувавме пред да ја договориме и да ја снимиме ова втора епизода, беше која тема да ја опфатиме. И за да одредиме која тема да ја опфатиме, јас прашав неколку своји другари, моторџи, колеги, моторџи, и знаете ли што ги прашав? Прашав што најмногу сакате кај моторџиството? Што ви е најубаво? Сите одговори без исклучок беа најмногу сакаме патувања со мотор, најмногу сакаме мототури. Така што оваа тема, оваа епизода ќе биде посветена на темата мототури, планирање и организирање на мототури. Инаку клучни прашања кои што си ги поставуваме секогаш кога треба да одиме на мототура, се неколку што можеби за понеискусните меѓу вас, можеби за оние искусните, а се исто така важни. Тоа е каде ќе одиме, значи која е наша дестинација, дали е важна дестинацијата или е важно патувањето, што треба да обезбедиме пред да тргнеме на патување, на што треба да размислуваме за време на самото патување, во однос на инфраструктура, логистика и така натака. Значи за сите овие прашања да можеме да ви ги одговориме и да се запознаеме малку подобро со оваа тема, ќе ни помогна нашите гости. Во студиото денеска го имаме Борче Серафимовски. Борче, добро вечер. Добро вечер. И онлайн со нас, за овој пат онлайн, се надевам наредниот пат во живо, Дарко или капетан од Мотоклуб Исток од Бања Лука. Дарко, добро вечер. Добро вечер и срдачен поздрав из Бања Луке за вас све у студију. Хвала ти, Дарко. Да почнам со прашањата. Прво што би те прашал, што тебе те инспирираше да станеш моторџија? Како стана моторџија? Најпрво ми благодариме за поканата, за можноста да поразговараме на овие интересни теми, пред се за нас моторџиите, но нормално да информираме и пошироко јавноста. Значи, кај мене љубовта за моторите се роди така во млади години, можам да кажам. Тогаш уште не можевме да се именуваме моторџи. Дефинирам млади години, ја вака на 50 на бат се осеќам. 13-14 години. Добро, тоа е млади. Да. Првично беше со учество на надпреварите во спретно возење со велосипеди. Така. Да, значи тоа бе организирано од страна на основните училишта и едноставно тоа како настан го чекавме да се случи во годината за да земеме учество. Но дојдовме до еден момент, веќе кога преминавме од основно во средно училиште. Пораснавме малку и тогаш се зголемија и апетитите. И нормално од велосипед рековме ќе преминеме на мотор или мопед, да кажеме во тој период. Зборувам за некое време 95-6 година и тогаш за нас беше прилика да возиш автоматик, да возиш Апен 6, па потоа излегува Апен 6 Алпино со 5 брзини, нешто таква работа. И значи основната работа која што да кажам не мотивираше во тој период беше да се земе учество во овие надпревари, но главната цел за да се земе учество беше всушност да се вози мотор. Така е, да се тешко се доаѓаше до мотор и ние сега како ќе дојдеме до мотор, велиме ќе учествуваме. И тука следеше еден подготвителен период кога ние одевме, вежбавме, па не ослободува од училиште. Зошто? За да се спремаме за општинскиот надпревар. А тој кој што ќе влезеше на регионалниот, тоа веќе беше прилика. Така. Значи, тоа беа некои така сладки почетоци да кажам и веќе полека се раѓаше таа идеја, да не речам, но сепак желба за да се управува. Ја би рекол љубов, а? Па да, љубов. Так. Љубовта се стекнува, но првично можеш да имаш желба за потоа да биде тоа љубов. Така е. Дарко, да тебе питам. Ти године, не знам додредим године, али имаш искуство, види се. Што е тебе инспирирало да постанеш моторџија, бајкер? Како е дошло до тога? Па управо си, имам година, 61. Браво. Па као и Борче, као веćina
svi bajkera, svi smo mi počeli da vozimo sa neki 14, 15, 16 godina. Vozili smo šta smo stigli, od Pony Expressa pa nadalje. Poprilično rano sam otišao na studije i morao sam to sve da ostavim, a onda je došla brzo i porodica i potpuno sam motore zapustio. Jednostavno moralo se okrenuti podizanju porodice, sinova i tako dalje. Prije 15 godina moj mlađi sin dolazi sa pozajmljenom Ninjom kući. Malo sam se prepao toga i nisam baš želeo da ga vidim na zadnjem točku i tako dalje. Onda odlučim lagano u dogovoru sa poznanicima da kupim neki motor kako bih njega odvojio od pozajmljenih motora, brzih, skupih, jakih, da vozimo naš motor. Tad smo kupili nekog Kineza, neku repliku, ne znam ni ja, neke Honde i tako dalje, pa smo malo vozili, a onda malo pomalo došli smo do toga da danas vozimo BMW RT-a i što je meni mnogo važnije, oba sina su se posvetila svojim porodicama i trenutno ne voze, a ja vozim. Ušao sam onda u klub, motoklub Istok iz Banja Luke i lagano, družeći se sa njima, počeo da vozim i ostalo je tako da sam se navukao na vožnju kao na najgoru drogu. Eto, to je otprilike, sin je krivac zašto sam ja ponovo sjeo na motor nakon 10 godina i tako dalje. Eto. Супер. Борче, се спомнува кога зборуваме за клубови, МК клубови, МС клубови, што е разликата? Какви се тие? Да објасниме на гледачите. Да, значи, кај нас во Македонија присутни се два типа на клубови, тоа се МК или МСС клубови, како нашиот клуб што е, и МС клубови. Суштината... Што е разликата? Разликата е всушност во организирањето, правилата, начините на функционирање. Значи, МС клубовите си имаат построги правила, построги политики, интернационални правила. Ние, МК клубовите, повеќе возиме, еве да кажем така, авантуристички, викенд се собираме, по настани хоби водиме. повеќе. Да, повеќе како хоби. Ова се клубови кои што малку посериозно ја сваќаат целата работа, на едно повисоко ниво целата работа, дури и при нивното основање. Например, во државите они морат да добиваат сапорт од други МС клубови, од други држави, од матични клубови, ако е нели домашен, интернационален или било каков, и тука се работи за малку посериозен тип на клубови, посериозна хиерархија, посериозно уредување. Ние се обидуваме да бидеме блиску до нив со цел за да можеме да си функционираме нормално. Така. Да. И тие Значи, правила... ако те сваќам сега, извини, малку доаѓа како ние МК клубовите сме аматери, а овие се професионалци. Па добро, не би рекол аматери, тука не се работи за професија, да, тука се зборуваме нели за некакво хоби, но начинот на функционирање малку е поинаков и построг би рекол еве дека е, дури еве влегувањето во клуб, една од основните работи. Значи таму не можеш да влезеш во клуб веднаш. Се знае како оди периодот. Можеш прво да бидеш сапортер, па потоа можеш да дојдеш како проспект, па ќе возиш одреден период. Например, ние тоа го почитуваме и кај нас како правило, но проспектот, например, вози до некои 6 месеци, 7 месеци и едноставно тој треба во тој период ние да го запознаеме, пред се еве да речеме кај нас е мал градот, ние се знаеме, но во поголемите градови не го знаеш човекот. Мораш да го видиш, значи како е, што е едно друго. Потоа тој мора да ја осознае и да ја прифати мотокултурата, начинот на функционирање, да ги запознае луѓето, правилата да ги запознае, сепак има правила на однесување. Така. А додека овој период кај МС клубовите знае да биде многу подолг, значи зборуваме во години. Така. Тука е малку посериозен и што би рекле они да се стекне таа доверба за тој човек да влезе во клубот. Така. Добро. Дарко, причал си што те инспирирало да возиш мотор. Сад, моје следеće питање би било, а што те инспирирало да идеш да возиш мототуре, да путуеш моторем, сам, sa клубом, како то радиш, објасни нам. Prvo ne bih ništa imao da dodam na Borčetovo objašnjenje MC-a. Ja nisam imao volju i želju da ulazim u bilo kakav MC. Ovde je bilo u Banja Luci 10-ak klubova. Družeći se sa nekim mojim prijateljima došao sam do motokluba Istok i jednostavno vidjeli su mi se i ekipa i druženja i vožnje i tako dalje. I već sam 10 godina u klubu
I malo po malo kad sam ušao, ja sam predložio drugarima da krenemo malo da vozimo dalje od Banja Luke, da to ne bude Sarajevo, da to ne bude Jajce, Beograd, ne znam ni ja šta. Predložio sam da krenemo da vozimo recimo Grčku. Tako? To je bila prva naša tura i dobio sam odrešene ruke od kluba da ja napravim turu i postalo mi je to vrlo interesantno. Imali smo nekih 9 dana, od subote do iduće nedelje, znači jedna cijela radna nedelja sa 2 vezana vikenda i onda sam uzeo laptop, Google mapu i lagano pravio neke destinacije po Grčkoj. Prva destinacija je bila Krf, pa onda povratak za kuću preko Meteora, pa malo Paralija, pa Bitola, Prilep i Čačak i povratak za Banja Luku. Nekih 3500-600 kilometara. U ekipi je bilo tada, sjećam se, 12 motora i to je bila jedna vrlo uspješna i poprilično lijepa prva tura koja nam se svima osladila i krenuli smo da pravimo neke nove ture za svaku sljedeću godinu. Moj klub i ja imamo sada praksu da u maju imamo jednu turu malo dalje, u stvari što dalje to bolje. I tu nas krene 4, 5, 6 ljudi, a prava klubska vožnja ide u junu, polovinom juna i upravo su se prije 10 dana vratili moji drugari iz Barcelone. Ja ovog puta nisam mogao da idem zbog službenih obaveza, pa su išli oni bez mene, ali evo, uz kafu otprilike čujem, saznam da su se poprilično lijepo proveli, da je sve bilo izuzetno bezbjedno, sigurno i da nije bilo nikakvih kvarova, niti padova, niti ne daj Bože nešto gore, osim jedan akumulator koji je otkazao u Puli, kupljen je i idemo dalje, popravljen, zamijenjen i tako dalje. Eto, to je otprilike neka droga na koju smo mi, većina nas u klubu se navukli i sad je to teško da mi prestanemo. Niste samo vi. Ja i sutra sa drugarom odoh na put po Srbiji. Браво. Нисте само ви. Добро. Борче, слушавме како Дарко ни објаснил за турата, каде била и што. Како вие правите или како вие се подготвувате, односно како се организира една мототура? На што се обрна внимание? Што значи организирање на мототура? Во принцип, како што спомна Дарко, основната работа е треба да си има шелба и да си има доволно кандидати за да може да појдеме на таа мототура. Обично практикуваме да не сме помалку од 3 мотори, Добро. но да не сме и повеќе од 10 мотори, но сепак се прави една колона. Проблем е за возење, ајде на автопат не толку, ама кога збориме за регионални и локални патишта и сега во поголемите градови кога ќе влезеш, по-проблематично мораш да ги следиш. Јас сум тој кој што секогаш вози прв и секогаш ги следам позади, сакам да ги гледам сите во ретровизори, нормално. Согласно интензитетот што возиме и темпото кој што го налагаат сите, така и се обидувам да ја држам групата. И сега што, кога ја планирате, значи вие сте сега дома и треба да организирате на тура. Што све земате во предвид? Што е важно? Од инфраструктура, од бензински станции, не знам. Како изгледа планирањето? Планирањето може да биде во различни аспекти. Сега, нели, основно е дека мораш да имаш мотор. Второ е дека треба да имаш опрема. Нормално, не можеш да тргнеш на некоја тура со километража, како што спомна Дарко, километража од 3.000. Те молам, бидејќи ова го гледат и по-неискусни водачи, треба да имаш опрема, што значи да, това? опрема значи треба да имаш најпрво заштитна кацига. Второ треба да имаш заштитна јакна, која што е опремена со сите потребни, значи елементи, пластики, штитници, едно друго. Панталони исто така. Мораш да имаш добри чизми. Така. Тие сепак нудат заштита и безбедност. И сега овие, да ги кажам, второстепените работи кои што се по избор на возачот, значи тоа се добри ракавици, дали ќе бидат тие потенки или подебели со внатрешни штитници пластични исто така. Добро. Под капата како исто така еден елемент кој што за мене лично е важен, ти сепак сме изложени на ветер, на промеја, едно друго. И нормално, значи мотор и опрема обезбедивме. Да, и сега не тргнуваме без оделото за дожд. Добро, да, супер. Тоа е важната работа. Добра напомена. Да, така е. Апсолутно важно е нели да се види каде ќе се оди. Најчесто гледаме временските прилики. Нормално некогаш може да се случи да влезеш во дожд, во едно друго.
но пред се гледаме кога треба да патуваме, да не се случи да од првиот ден не фати дожд до седмиот. Значи тоа веќе возење ја губи смислата. Добро, да. Да, одиш, но не е тоа. Нормално, сета ова организација бара финанси. Значи, треба да видиш каде ќе ноќеваш, каде ќе јадеш, колку чини горивото по градовите. Обично ја ги правам турите кај нас во клуб и сега јас си даваме на финансиска конструкција и кажувам, другари, и за 5 дена имаме да поминеме 3000 километри. Дневно поминуваме по толку. Првиот ден возиме автопат, можеме да си дозволиме 600 и 700. Так. Вториот ден возиме, да речеме, ако тргнете Трансалпина или Трансфагарашан, тоа е во Романија, таму веќе се работи за планински предел кај што не можеш да возиш многу, ќе возиш 150-200 км, значи не можеш да возиш многу. И нормално гледаме попатни станици, каде ќе застанеме, каде ќе ручеме, каде ќе вечераме, каде Токму ќе тоа спиеме. сакав да те прашам, значи што е тоа што го планираш кога ја правиш таа тура? Мора да се планира, значи претежно каде ќе спиеме. Некогаш можеби ќе ни се случи при патувањето да не стигнеме до таа дестинација. Еве како што спомна исто колегата, овде е бил акумулатор, ние имавме еднаш случај, например, се дупна гума. Так. Имавме случај кога заглави менувач. И едноставно планираме да спиеме. Во еден град ние мораме да спиеме во друг, ради Так, да X се причини. поправи, Да. так. Значи, основно е да видиме каде ќе застанеме, каде ќе преспиеме. Значи лоцирање на места за спиење, так. лоцирање на сервиси можеби. Апсолутно. Така. По пат? Значи, сето тоа мора да се има во предвид да се знае, бидејќи кога си на пат, се може да се случи. Така. Тие се некои основни работи кои што треба да се земат во предвид за да може да се испланира една тура. Супер. Фала ти. Дарко, кои се туре најинтересантнije? Дали е, рецимо, ја увек имам едно питање кад се организира тура. Дали е дестинација битна или пут којем стигнеш до дестинација? Шта е оно што, ево, како ви балансирате тоа? Slažem se opet sa Borčetom kompletno, sve. Ono što sam samo još hteo da dodam, mi iz zemlje ne izlazimo bez zdravstvenog putnog osiguranja. To sigurno Borče zna, zna svaki vozač koji ide vani, za svaki slučaj mi uzemo osiguranje za, ne daj Bože, pad, povreda ili tako dalje. To ide još uz onu kompletnu opremu koju je on spomenuo, a za koju je ultimativno obavezna, jer ja generalno praktikujem ni do kluba da ne idem bez opreme. Nema vozanja u japankama, u šorcevima i tako dalje. Majica. Asfalt je uvijek veoma veliki protivnik, ili da ne govorim neki automobil koji će udariti po nogama i tako dalje. Ja kupujem opremu da bi je koristio, ne da stoji u plakaru. E sada, vraćam se na tvoje pitanje i osvrnut ću se na moj klub. Mi oko Nove godine napravimo neku skupštinu, dogovor i otprilike kažemo gdje ide klub ove godine. Da vidimo gdje. Ja većinom preferiram Makedonija, Grčka, Albanija, Turska, Istok, Rumunija, Bugarska, pa vrlo jednostavno zbog finansijskih prilika. Želim da kad putujemo da putuju i moje kolege koji imaju malo skromniji budžet, jer evo recimo slušam komentare sa povratka iz Italije i Francuske dok su do Barcelone i došli, oni su potrošili poprilično velike pare na putarine, na troškove za osvježenje, za spavanje i tako dalje. Recimo ove godine je bila Španija, prošle godine smo imali Sivotu i dogovor je Sivota, ide se tada i tada, ljudi tad već od januara, februara imaju mogućnost da planiraju svoj godišnji odmor. Ono što je u našem klubu važno reći, imamo poprilično jak i organizovan klub i naš klub omogući svim putnicima troškove spavanja i troškove goriva. To je veoma, veoma velika pomoć. Za moje i putovanje mojih drugara koji idemo u nekim drugim prilikama, kao što je recimo sutra, kao što je bilo majsko putovanje, opet bilo Grčka, to ide iz našeg ličnog budžeta. I tada se mora dobro voditi računa o iznosima para. Koliko spavanja, gdje se spava,
sve što je Borča rekao, gdje se jede, gdje se prave pauze, morate dobro, a ima, hvala Bogu, vremena, recimo od februara pa do maja, juna, da se napravi jedan poprilično sveobuhvatan i konkretan plan. Ide to, kod mene uvijek ide Excel tabela, detalji, prvi dan, Banja Luka, Podgorica, 450 km, stajanje u Jajcu, stajanje u Trebinju, stajanje u Podgorici, spavanje u hotelu, Booking. Ja koristim Booking. Jedino par dana kada sam bio u Turskoj, koristio sam onu aplikaciju Expedia, pošto Booking u Turskoj ne funkcioniše. Napravim cjenovnik, rezervišem sve i generalno ja na mom nalogu na Bookingu imam preko 2000 realizovanih noćenja. Zato što recimo krene 18-20 ljudi za Rumuniju ili smo išli u Bugarsku i Rumuniju, bilo 18 ljudi u koloni. Poprilično zahtjevna priča. Da se vratimo na moje pitanje, kad organiziramo turu, važna je destinacija ili put kojim idemo? Šta je za tebe, evo, ili za vaš klub važnije? Ja moram da kažem da je jedno i drugo. Mi se poprilično dosta posvađamo oko destinacije. Hoće danas ovde, hoće sutra ovde, hoće tamo i ajde da ne idemo 2 puta na isto mjesto. A onda druga priča je veoma važna, kuda idemo do tamo. Tako je. Mijenjamo, postoji neko pravilo kod nas da recimo pravi se krug. Nikada do Grčke nismo išli istim putem pa se istim putem vratili, nego napravimo put Podgorica, Crna Gora, Albanija, Grčka i preko Makedonije i recimo Bugarske vratimo se za Banja Luku. Bitno je, kod nas mi barem izbjegavamo autoputeve, jednostavno ne vidimo ništa, ta brzina nam ne znači ništa, hoćemo magistrale, ali poprilično mnogo vremena potrošim da izaberem prave magistrale, da bi imali što više krivina, po neko mjesto dobro ukalkulišem, neku crkvu, neki manastir, neko istorijsko mjesto, spomenik i tako dalje, da se malo napravi neka pauza tu, da se nešto vidi i da na neki način upoznaju momci i ono što možda nisu proputovali. Većina mojih destinacija sam ja već porodično prošao i na skoro sve destinacije sam vodio kolege sa već poznatim rutama i poznatim mjestima gdje da ih odvedem, šta da vide i šta da planiramo. Ne znači mi ništa da ja ponovim rutu, čak imam veliko zadovoljstvo da ih odvedem negdje gdje sam ja bio, a oni nisu. I zadovoljstvo mi je da kad čujem od mlađih kolega, u majku mu kaže, nije psovka, izvinjavam se, nego onako, nisam znao za ovo, lijepo je, dobro je, vidi kako dobro, pa da sljedeći put napravimo nešto drugo. Znao sam da preteram u danu po 3-4 lijepe destinacije, pa im bude malo dosadno, oni jedva čekaju da recimo navečer skinu čizme i kacige, da ugasimo motore, sjedimo, večeramo i odmaramo. Eto, recimo. Dobro, znači od ono što sam razumio i od tvog izlaganja i ono što je Borča rekao, uglavnom bitno je gdje idemo, ali kao destinacija ne samo, nego i kako stignemo do tamo, znači kako biramo puteve, kako gdje ćemo da stanemo na benzinsku stanicu, gdje ćemo da spavamo, tako da sve su to informacije po meni bitne za manje iskusne bajkeri ili motorđe koji žele da voze. Borče, da te prašam, koji turi najmnogo ostanu od vasakjavanja? Ili na tebe, koji turi najmnogo ti ostanale vasakjavanja? Ili da rečeme najbolje da izdvojiš neka tura što najmnogo te impresionirala i bi sakala da spodeliš nešto sa nas? Pa вака, секоја тура си има некоја специфика и интересна сама по себе. Би издвоил тука прв пат кога бевме во Романија, на Трансалпина, но претходно ни беше организирано да возиме до Брно, гледавме MotoGP во живо. Браво. Да, браво. значи бевме во Чешка
И едноставно тоа беше едно такво чувство кое што нели треба да го осетиш, не е за пред телевизор и баш интересно кој анекдота многу пати го кажуваме, доаѓаме, ние купивме карти 3 месеци порано едно друго и одиме на влезот и не прашува тоа од обезбедувањето, нели карти едно друго, се вика дали би сакале да купите тампони за уши, бидејќи е премногу гласно. И ја гледам тоа викам, па ја дојдов викам за да го слушнам звукот, да не да носам тампони, викам, ако беше за тампони, ќе гледав и дома пред телевизор. И бевме таму еден ден, значи, потоа се вративме долу. И треба тампони? Па во принцип да, но сепак сме отишле да Добро. осетиме без тампони. Значи тој Еве да знаеме, не сум бил Да, на MotoGP, да, да знам. Да, треба да се осети секој моторџија, мислам би било добро да има прилика да појде, да осети и самиот адреналин и кога гледаш дури работи во тебе. Так. И баш она, ајде, не е вкусно, велиме, ајде да видиме еден да падне на кривината, како изгледа тоа. Ти на телевизија, нели, го гледаш, паѓа, као станува и се исправа. И навистина и така беше. Значи, ние стоевме, баш имаше двојна кривина една, и они ги слушаш како се доаѓаат со голема брзина, силен звук, дури и прво не можевме да препознаеме. Мислиме дека доаѓа мотор од илјаду кубика, они возат многу помалку, би кажа, ама звукот е страшно силен, значи тоа се работи за јаки мотори фризирани. И баш еден на кривината излета во песокот и она, како што велиме, падне фудбалерот, ќе го удрат и тој се витка 5 минути на теренот. А овој паѓа, клиза, станува, моторот и пак спремен да тргне. Доколку нели нешто не е оштетено. И од таму веќе заминавме Виена, заминавме во Романија, добро познатата тура Трансалпина и Трансфагарашан. Така. И јас досега 3 пати имам одено таму и би одел уште 3 пати, стварно е прекрасно, убаво е. И таа една тура која ќе ме остави такав впечаток, бидејќи возиш, имаш огромно задоволство, се наоѓаш во планина, температура идеална, збориме за во лето, планински преглед, има што да се види. Од друга страна, самиот пат е малку ризичен, бидејќи се качуваш високо на планината, се спушташ. Нема банкини, значи проблематично едноставно, мораш да внимаваш, но сепак тоа работи во тебе адреналинот кога, нели, и возењето и опасностите кои те обкружуваат. И потоа продолживме на Трансфагарашан, тоа беше наредниот ден. Таму веќе се работи за така една поживописна, да кажам, природа, прекрасен пат, додека на Трансалпина патот е многу поубав, но еве вака како едно искуство за мене тогаш прв пат беше многу пријатно и не случајно уште 2 пати појдов. Так. Да, и затоа велам би пошол уште 3 пати, не е никаков проблем. Да, едноставно тоа е место кое што еве така уживаш во возењето. Значи можеш да си дозволиш и малку побрзо да возиш на кривините, иако нели мораш да внимаваш на сообраќајните знаци, правила. Сепак таму во денот можеш да најдеш и дури 1000 мотори да се разминете. Доста е фреквентно. Но сето тоа како пат е доста така авантуристички делува. Знае да ти побуди емоции за возење малку побрзо во кривините, па со кочењето, па да разгледаш, па да застанеш, па кафе да се напиеш. Еднаш ни се случи, тоа беше Значи, дали кратко кажам, да уживаш. да уживаш. Дали Так. вториот или третиот пат кога бев, ни се случи да се качиме на Трансалпина, доцнаве 8 или 8:30 вечерта и падна во сред лето една магла, што ни требаше до ранка до хотелот, тоа е на некои 7-8 километри да возиме 1 час, не се гледаше патот. Така. Дарко, кад бих тебе питал, која е тура која ти е највише утиска оставила? Завидим Борчету како то лиепо објашњава, прошли смо изгледа исте приче и Трансалпину и Фагарашан и Брно, онда после тога Братислава, Будимпешта и тако дале. Моја најинтересантнија и најлепша тура коju смо правили неколико година je bila odlazak u Kapadokiju, koja je trajala 17 dana. Problem je dužine puta, uzimanja slobodnih dana i naravno finansijskih sredstava. Imali smo jednog drugara koji je nažalost prije nekoliko godina preminuo. Pravili smo je, pravili, onda se razbolio i otišao, a nas nekoliko, trojica nas se zareklo da ćemo da odradimo tu turu. Napravili je i fenomenalno se proveli i provozali kroz Tursku i vratili se posle preko opet Bugarske nazad. 6000 kilometara, Тоа сам тeo да 17, питам, 6000 км ukupno. jeste, cijeli krug. Да. Išla su samo 3 drugara,
mojih dvojica drugara i ja. To su onako da kažem malo starija generacija od 73. do 63. godišta, sva trojica i imali smo dogovor da dnevno prelazimo između 300 i 350 km, da ne žurimo, da imamo dan vožnje po 3, 4, 5 sati kako gdje hoćemo, jer se putevi recimo po Grčkoj smo koristili dobre magistrale, po Turskoj su fenomenalni putevi, izbjegavali smo autoput gdje god smo mogli, ali njihovi su magistralni putevi nešto što se može mjeriti sa našim autoputevima u kvalitetu asfalta, u ljepoti krivina. Onda smo obišli cijelu onu anadolijsku dole obalu, došli do Kapadokije, tamo smo jedino jedan dan ostali da ne vozimo, inače se vozilo svaki dan, bez jednog jedinog kvara, greške, pada ili nečega. I to je nama sva trojici jedna izuzetno dobra priča, jer 17 dana smo bili zajedno, što kaže jedan moj drugar koji je išao na put, čoveče, pa ja, kaže, porodično negdje nisam išao sa suprugom 17 dana sam, ja sam sad s tobom i sa Abramom 17 dana i mi se ni posvađali nismo ni došli do nekih nesuglasica ili nečega, jednostavno bilo je sve dobro, svaki dan se uživalo i u degustaciji dobre hrane i pomalo se probalo po neko piće, vozilo se, probale se krivine, tako da smo u Turskoj recimo sva trojica platili kaznu za prekoračenje brzine, ali Bože moj, smo obazrivi, kamera nas je lijepo uhvatila i usikala. Ali to je recimo po meni jedno putovanje za koje nas sva trojica kažemo da bi želili da ga ponovimo. Super, bravo. Sad jedno pitanje vezano za ovo. Bez čega jedan motorđija, jedan bajker ne treba da krene na put, na ozbiljan put, ne u grad da vozi, nego kad na mototuru kreneš, šta moraš da imaš od opreme? Sve što je Borče rekao, od opreme tu nema šta da se ispisuje. Drugo šta? Šta bi uzeo kad ideš na put? Mi na našim putovanjima koristimo uvijek civilizovanije puteve, pa nam recimo ne treba dodatni rezervoari za gorivo, kantice i šatori i tako dalje. Obzirom na godine koje mi imamo, dogovor je da se ne kampuje nigdje, da nađemo uvijek hotel, hostel ili nešto tako, neku kuću na reizdavanje. Hoćemo da noć dočekamo u suvoj sobi, da se istuširamo, presvučemo i da možemo malo prošetati po nekom mjestu koje smo već večeras došli. Civilna odjeća u skladu sa prilikama klimatskim, ako idemo malo sjever, kad smo išli ovo gore Brno i Bratislava, morala i malo duksevi i dugačke pantalone, a sad recimo gdje god krenemo na jug nama je dovoljno par majica ili više majica, kratke pantalone i neka sportska oprema u tipu patika da malo prošetamo, kačket, kupaće gase se uvijek nose, to nađemo neki bazen da se malo osvježimo ili obala mora ili po neki peškir. Ne znam, osim aktivnog veša koji je vezan, meni važan za vožnju, ostalo su sve civilne stvari koje mogu da se ponesu i na letovanje, i u torbe, i u kofere sa bočne, pa ko šta želi. Naravno, tu je neki nož, malo alata. Mi od opreme uvijek imamo neki kompresor na baterije ili na upaljač, onda priručni alat za krpljenje gume na putu. Tako. I kolega često ponese neki kondenzator, on to kaže univerzalni, ja se u to mnogo ne razumijem, ali on kaže moglo bi da zakrpi rupu ili da nas malo spase ako nekad otkaže paljenje na nekom od motora i tako dalje. Imamo jedan mali booster, akumulatorski, za jutarnje paljenje ako je nekome već akumulator slab. To jedino imamo, a generalno kad idemo u nekoj većoj grupi, mi u klubu imamo trojicu mehaničara koji se bave
opravkama motocikala i automobila i oni ponesu što mogu da ponesu i vjerujte mi, ja ne brinem kad su oni pored mene. Imali smo jedan nezgodan slučaj u Bugarskoj, kolega iz Karlovca krenuo je s nama na put sa Apriliom Tuonom koji je kupio 3 dana prije puta na koji se nije navikao kako valja i izgubio kontrolu u jednoj krivini na pesku i isprevrtao se i on i motor. Kad smo prišli da ga podignemo, da vidimo je li sve okej, hvala Bogu bio je okej, osim što je koljeno malo ugruvao, ono što sam ja sam u sebi rekao, ovaj motor neće odavde osim na prikolici. Dvojica drugara, mehaničara su došli, prišli, podigli motor onako u komadima i onako između sebe kaže ajde polijepit ćemo ovo, pokrpit ćemo i idemo mi dalje. To što sam rekao u sebi da neće, porekao sam. Da neće motor više stati na noge i točkove, porekao sam. Oni su me opovrgli moje mišljenje, sportska traka i vezice su povezale sve žive plastike. Našli smo u pijesku malo dalje i komandnu tablu, pošto je kod nje komplet upravljački mehanizam, uklopili, dječaci upališe motor, jeste, falili su žmigavci, falilo je neki sitnica, ali je Stefan odvezao motor svoj do Crnog mora, bio s nama na Crnom moru i preko Rumunije se vratio kući i otišao u Karlovac. Znači, dobro, znači na kraju se sve dobro završilo. Super, hvala ti Darko. Борче, ме инспирираше Дарко со разговорот. Какви мерки за безбедност преземате кога планирате да мототурите или пред тргнување? Покрај ова опрема што ја спомна Дарко, што друго како мерка на безбедност? Ги проветрувате моторите? Што правите за да бидете сигурни дека колку се може турава ќе биде безбедно? Па видите, мерките на безбедност пред се се една клубска култура и однесување. Значи тоа нема што да го потенцираме на секое возење, едноставно со секое возење ние само треба да го потврдуваме она кое што сме се договориле. Кои би биле мерките за безбедност? Прво знаеме кој во редослед каде вози. Јас сум прв, кој е втор, кој е трет, кој е последен. Првиот мора да гледа на сите. Дали сите се позади, дали сите возат. Последниот мора да ги следи сите пред него. Доколку има било што, застанал мотор, дупната гума или било што, тој е должен да дојде кај првиот, да го сопре и целата група да застане. Бидејќи ако се работи за автопат, значи исклучително е тешко да се вратиш назад. Значи тука мора многу брзо да се реагира. Друга работа, што реков клубска култура е, значи однесувањето во група. Мора да се знае како се вози, првично. При пристигнување задолжително се дава трепкач. Возењето секогаш оди во формација цик-цак, значи нема еден позади друг. Во случај, ако јас имам потреба нагло да закочам, а тој ако е позади мене и на 20 метри, имаме проблем, значи може да удри во мене. Затоа се вози во искршена формација, за да може тој и да не закочи, да помине покрај мене и така до последниот. Како што веќе реков, безбедно растојание мора да има. Така, ќе биде дел од една посебна епизода што ќе ја правиме, но убаво што го спомна, бидејќи ќе треба веројатно повеќе пати. Многу луѓе не знаат зошто моторџиите кога возат на отворен пат, возат цик-цак, посебно на автопат. Кога е? Ете една од причините зошто е тоа точно, така. Тоа е многу важна работа. Така. Гестикулацијата исто така меѓу себе, ние не можеме да разговараме во кацigi. Ајде, ако некогаш имаме Bluetooth слушалки, окей, но сепак со гестикулација има некои универзални правила со покажување на раце, на нозе, што всушност сакаме да кажеме на останатите или што треба да се направи. Тоа исто така е една од мерките за безбедност, значи можеш да реагираш брзо, му покажуваш доколку има дупка на патот, доколку има нешто на патот. Се знае, ако возиш и тоа се наоѓа од левата страна на моторот, покажуваш со лева рака. Ако од десна, покажуваш со десна нога, бидејќи не би можел да ја пуштиш рачката за газ. Ако ја пуштиш, тој може да удри во тебе од позади. Токму затоа се договоривме дека една епизода ќе биде посветена на сигнализацијата. Да, тоа е апсолутно важно, особено кај новите моторџи. Така е. Посебно за почетници, но и за сите што немаат искуство возење во група, зошто и каква е таа сигнализација, па може би и оние што ќе не гледаат што се позади малите екрани, а допрва ќе станат моторчи, ќе знаат зошто е тоа така. Оно што Дарко тебе би питао,
Jer ima načina da osigurate da su svi sve motorđe ili svi bajkeri koji su u grupi spremni za put. Mislim od aspekta bezbednosti. Da je sve provereno. Da li se to radi kao proverka? Evo, klub ste vi. Kako to radite? Upravo pri ovih velikih putovanja od 3-4 hiljade kilometara, svi moji drugari prije polaska naprave servis. Dobro. I tu upravo kod naših drugara. Imamo stvarno vrlo jako dobre, ružno rečeno, vrlo dobre majstore kojima možeš posvetiti bilo kakav problem, bit će riješen. Ovde, dok smo tu, na put nema polaska sa lošim gumama, nema polaska sa neregistrovanim motorom, nikada, nema polaska sa motorom koji na oči vidiš da neće moći da izdrži put od 3-4 hiljade kilometara, a hvala Bogu u klubu se nekako takmičimo da imamo što bolje i brže i jače motore, tako da tih problema nemamo. Ali je servis, priprema obavezna. Mi pred put održimo nekoliko sastanaka. Boče lepo kaže, tačno se zna ko vozi prvi. Ja imam privilegiju i obavezu, a i želja mi je uvijek da vozim zadnji. Jednostavno, volim da pratim cijelu kolonu, volim da vidim da li je sve u redu, volim da ispratim da smo svi ispred mene, a mogu vam reći, poprilično je lijep osjećaj kada ste 17. i 18. na kraju, a ispred u onim krivinama vidite sve svoje kolege, kako oni to lijepo obaraju i gaze ispred i tako dalje. Super. Bude umora. Imamo dogovor takav da ako neko osjeti umor, malaksalost na ovim vrućinama ili bilo šta, bilo kakav signal, sirena, žmigavac, ruka, svi se zaustavljamo. Niko od drugara ne ostaje sam. Niko. Da li bilo samo pauza da neko obavi pijenje vode ili nešto drugo, ili da uzme Snickers, slatkiš da se malo popravi, svi ustajemo. I svi koristimo tu pauzu da se malo opustimo, odmorimo, ili dotegnemo opremu, ili da, ne znam, ako je kiša u najavi da obučemo kišno odelo i tako dalje. Ali ostavljanja drugara, to ne postoji. Ne postoji varijanta, mi ćemo tu biti u hotelu, ti dođi večeras tamo. Ne. Krećemo zajedno, putujemo zajedno i mi na destinaciju stižemo zajedno. Imam veoma veliko zadovoljstvo da kažem da do sada koliko smo proputovali smo stvarno mnogo, za ovoliko godina, evo koliko samo ja sam u klubu 10 godina proputujemo 100.000 kilometara cijeli klub, imamo neku evidenciju, vodimo koliko šta prolazi, ko gdje je bio u posjeti i tako dalje, pa saberemo kilometre. Nikad se nije desilo da ako večeras treba da budemo na spavanju u Brnu, da ne stignemo u Brno ili bilo koje drugo treće mjesto. Nismo imali velikih problema, zna biti problem guma, evo i ovaj pad koji pominjemo u Bugarskoj, ali nije bilo nikada da smo odustajali od plana zbog toga što se nešto veliko desilo i to je, hvala Bogu, na zadovoljstvo svih nas veoma, veoma velika stvar. Ali i to je rezultat pripreme. To sam hteo da kažem, znači u principu ono što si do sada rekao, ključna je priprema, ključno je da se da se obrati pažnja na sve ove detalje i da onda, ako bude dobra priprema, onda je put bezbedan i onda dolazi ono uživanje o koje smo pričali. Borče, do сега покренавме повеќе прашања. Што би порачал ти на почетници моторџи, почетници бајкери, сака да возат, сака да одат на тури? Што би им, како советете од поискуство моторџија? Ба вака, во една реченица, ако нели може тоа да го преточиме и во две некаде, да. Ја би рекол и секогаш велам, значи возењето мотор е возење со срце. Возењето мотор е задоволство за себе. Не е задоволство за другите. Не е важно дали ќе бидеш виден или било што. Тоа е чувство кое што ти ќе го имаш и треба да уживаш во него. И нормално тоа треба да го правиш на начин на кој што го прават сите. Согласно правила, согласно брзина на движење, значи согласно сите овие норми, некои да ги речеме, носење на опрема и ред други работи. Поинаку ја би рекол дека тоа не те прави моторџија. Тоа би било едно купување на мотор за да одиш на кафе за да те видат другите. Јас мотор ретко истерувам во град, значи моторот ја го користам надвор од град, дека што ќе можам да излезам, да се возам.
Така да мојот совет е возете за себе, возете од срце и почитувајте го она кој што треба за да може да се заштитите првично себе си и останатите околу себе. Супер, совет. Дарко, неки савет за почетнике, моторџије, бајкере, овако као искусан моторџија? Moram da se samo malo nadovežem na Borčetovu rečenicu. Svaka krivina koju ja prevezem sa ovim osmijehom je prava krivina. To je ono, kada siđem sa motora, uvijek obiđem oko motora i sa osmijehom ga pogledam i popričam, naravno u sebi sa njim i kažem bilo je ovo dobro, odmori, ujutru nastavljamo dalje i hvala ti što si nisi pokvario i tako dalje. To malo zvuči i čudno i ružno, ali ne pričamo baš tako, ali bajker koji siđe sa motora i ode u kafanu, a ne pogleda svoj motor i samo malo se nasmiješi, to se ne vozi onda sa srcem. Onda je to bilo samo neka jurnjava vožnja i tako dalje. Za mlade bajkere, za mlade motorđije, kako ih vi zovete, moja preporuka je samo da upravo odluče da žele da voze, da uživaju i da putuju. Nije stvar u vožnji u jurnjavi. I moram samo još jednu stvar da kažem. Banja Luka ima 10-ak motoklubova. Banja Luka ima jednu veoma veliku prednost, a to je motostaza na 10 km od Banja Luke, upravo ovde blizu gde ja živim. Kogod poželi da juri, da vježba, ode na motostazu. Kod nas je besplatno korišćenje motostaze, asfalt je, stari asfalt, ispravan, tu su nekada tenkovi se vozali tako dalje u nekoj kasarni bivšoj, ali možeš da juriš koliko ti duša želi i ako klizneš nećeš nikoga povrijediti osim sebe ili ćeš skliznuti na travu ili na asfalt, ne možeš čak ni napraviti neki veliki problem sebi, ali eto idi vježbaj na stazu. Ne postoji nikakav normalan savjet mladom vozaču, vozi zadnji točak, jurcaj po gradu, ne treba ti kaciga, to Bože sačuvaj, to niko normalan neće da kaže. Mladi vozači, slobodno sa mnom u kolonu i idemo, evo sutra, idemo za Zaječar. Imamo do Zaječara 600 km. Lijepo ćemo to da izvezemo, pa ćemo da spavamo, pa ćemo onda otići, šta znam, Knjaževac, pa ćemo otići Soko Banju i vozi i gledaj nekoga starijeg ispred kako vozi. Ja u mojim godinama sam učio od mlađih dobrih trkača, gledajući i pratio sam ih iza njih, išao i gledao kako se saginje, kako ulazi u krivinu, kad dodaje gas, kad drži ruku na kočnici, sve su to neke stvari koje se uče i samo polako, mnogo kilometara preporučujem svim vozačima, jer samo na taj način stiču samopouzdanje u sebe, stiču pouzdanje sa motorom i bezbjedno dolaze na destinacije koje su sebi planirali. Дарко, хвала ти пуно. Мислам да смо направили одличен разговор. Благодарам и Борче. Мислам дека имавме одличен разговор. Сега, драги гледачи, време е за нашата рубрика Мотообјектив, која во оваа епизода е посветена на мотобезбедноста. Како што веќе ви најавивме во претходната епизода, во нашата рубрика Мотообјектив редовно ќе ви пренесуваме информации и новости за мотосветот. Денешната рубрика е посветена на една вест поврзана со посветеноста на македонските мотоклубови на безбедноста на сообраќајот, односно безбедноста на нашите граѓани. Имено на 2 јули е потпишан договор за соработка помеѓу Мото Асоциација на Македонија, што представува здружение на повеќе МК мотоклубови од Македонија, и Републичкиот совез за безбедност на сообраќајот и патиштата. Договорот го подпишаа претседателот на МАМ Борче Серафимовски и претседателката на Републичкиот совет Гордана Кожуваровска. Договорот опфаќа заедничка соработка преку проекти и активности со цел зголемување на безбедноста во сообраќајот на сите учесници. Веќе се договорени и првите чекори од соработката и истите ќе бидат реализирани во текот на наредните денови. Ова е многу важен настан за нас, бидејќи и порано постоеше соработка помеѓу мотоклубовите и Републичкиот совет. Но за прв пат ова се случува на вакво ниво. Затоа сакавме да го одбележиме и во нашата рубрика и со тоа да придонесеме кон безбедноста на сообраќајот. Како една од првите активности, веќе на 10 јули се организираше заедничка акција на МВР, Републичкиот совет и мотоклубовите со наслов Носи кацига. Биевме со колегите од
одговара и мото убави оружја, имаме акција музикација. Јесте одговорен возач, така и треба со секој седнување на мотор прво кациката па да го запалите моторот. Бидете внимателни, следуваат неколку совети за зголемување на безбедноста во сообраќајот, што секако значи и зголемување на вашата безбедност. Ова што следува е посебно важно за почетниците помеѓу вас, но секако и за оние поискусните. Никогаш немој да пиеш алкохол и да возиш мотор или било кое друго возило. Секогаш, ама секогаш носи кацига. А доколку не се возиш сам, тогаш и твојот сопатник или сопатничка треба да носи кацига. Не зборувате на мобилен додека возите. Посебно не зборувате на мобилен додека возите мотор. Почитувај ги сообраќајните правила секогаш и во сите услови. Носи соодветна опрема на себе, а ноќе и рефлектирачка опрема. Обрни внимание на одржување на моторот. Провери дали светлата се исправни, дали ланецот е добар, кочиците дали се исправни, гумите и така натаму. Без нагли движења, без нагли престројувања. До наредната рубрика Мотообјектив, бидете ми живи и здрави. Драги гледачи, гледачки, моторџи и моторџики, ова беше втората епизода на Мотокаст. Се надевам дека уживавте, се надевам дека ви беше пријатно и убаво со нас. Ако беше така, на крајот на ова видео, лайк и subscribe, секако шеар со вашите пријатели, роднини, сите што ве следат на вашите социјални мрежи. Уште еднаш, благодарам на гостите и се гледаме наредната среда во новата епизода на Мотокаст.